Европска Тунија на почетокот на мај ќе ги испорача првите дози од вкупно 651.000 Pfizer вакцини наменети за Западен Балкан. Порача денес Еврокомесарот за проширување Оливер Вархеј. Од нив за Македонија предвидени се 119.000 вакцини. Доставата, како што кажа Вархеј, ќе се одвива преку Австрија и предвидено е да заврши до крајот на август. Распределбата на вакцините, како што поясни Еврокомесарот, е предвидена во согласност со потребите на секоја држава за вакцинација на здравствените работници. Прашам пак, зошто се чекаше да се испорачаат вакцини во регионот и дали некаква улога има увозот на вакцини од Спутник и Синофарм, Вархеј одговори дека земјите од регионот имаат приоритет во споредба со другите. In the contracts we have concluded yesterday with our partners, it is very clear what the doses are destined for, and it is on the basis of their needs that we have been coming up with these figures. And we have country-specific breakdowns agreed with them. And I trust, of course, our partners in the Western Balkans that they will use the vaccines for the healthcare workers. The Western Balkans is not under any ban or export ban. On the contrary, the Western Balkans has been exempted as a priority partner compared to other. Австрискиот министер за надворешни работи Александар Шаленберг пак ја појасни доставата на вакцините која ќе се одвива преку неговата земја. Најголем дел ќе добие Босни и Херцеговина или 214.000 дози, најмалку Србија 36.000. Со иницијативата, како што порача австрискиот министер, Европската унија и Австрија покажуваат дека регионот не е заборавен во борбата против пандемијата. Со сличен став и председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен, која на социјалната мрежа Твитер на македонски напиша дека Унијата стои покрај своите партнери во регионот и додаде дека во борбата против COVID-19 сите сме заедно. Од македонска страна пак вице-премирот Димитров се заблагодари за вакцините и порача дека денеска стапува на сила договорот со Македонија, Австрија и Европската унија, склучен минатата година. Турка и за чија што динамика на исполнување или застој